Према планот и подготовките кои ги имавме за Свети Николскиот турнир Свети Никола, 2018 година, еве денеска, недела, 9.12.2018, официјално турнирот Свети Никола започна. Натпреварите започнаа денешниот ден према распоредот. Предпладне се играше пионерската конкуренција, а од 15 часот со натпреварот за ветераните, а потоа и од 16 часот до крајот на денешнава програма за натпревари, ќе се одвиваат натпреварите на сениори. Натпреварувањето протекува од сознанијата кои ги имам во најдобар ред, се игра коректно. Посетеноста за денешниов ден како прв ден од турнирот е солидна. Можам да истакнам дека ги поканувам сите љубители на малиот фудбал слободно да дојдат и да го посетат овој турнир, бидејќи групната фаза, како што и најавивме, не се наплаќаат влезници, а морам да истакнам дека затоплувањето во салата, мислам, е добро, така да секој љубител кој ќе дојде да гледа од турнирот Свети Никола натпревари, мислам дека ќе се осеќа пријатно, бидејќи салата е затоплена. Оваа година, према жрепката која беше извршена на 7-ми во петокот, и по составите кои ги доставија екипите, вкупно беа во сениорска конкуренција пријавени 35 екипи кои се поделени во осум групи по четири екипи, со тоа што три од осумте групи има по пет екипи. Квалитетот, мислам дека од према ланската година е поквалитетен и мислам дека до крајот на турнирот ќе гледаме доста голем број на квалитетни натпревари и мислам дека како ќе се одвиваат натпреварите во групната фаза, а потоа и во елиминациите, ќе има се поголем број на квалитетни натпревари, така да екипите кои ќе останат до финалето, мислам дека на прилепската јавност ќе понудат одличен квалитет и одлични натпревари.